Znači, to su najmoderni polupodzemni kontejneri sa golem kapacitet za skladiranje na komunalen otpad. И истата постапка беше отпочнато, имаше жалби од страна на одредени фирми. Крајно транспарентно го поништивме тендерот, дадовме можност за учество на уште поголем број на компанији, видејќи што е поголема конкурентноста, тогаш и доаѓаме до по-квалитетна понуда и по-ниска цена, што е исто така битно за нас. Овие контейнери е предвидено првично да ги поставиме на 8 локации во градот и тоа ќе видат локации кои што ќе ги дефинираме со Советот на Обштината, ќе се даде приоритет на Централното градско подрачје и да видиме каков ќе биде реалниот ефект од нив. Искуствата со поставување на вакви контейнери на градови во соседството, во Србија, во Бугарија, во Грција се многу големи и многу позитивни, бидејќи истите имаат голема капацитетност, поедноставни се за одржување и нашите возила кои што го собираат сметот ќе можат за истата количина на смет која што во моментов ја собираат и депонираат, да го намалат интензитетот на движење на возилата, но во едно од моментот кога ќе биде изберен нели понудувачот, секој како се работи за повеќе фирми, представници на повеќе странски компании, тогаш ќе ги инсталираме, ќе ги набавиме, а јавното предпријатие Чистото, врз база на одлука на Советот, ќе дефинираме каде ќе бидат тие локации. Верувам дека овој проект успешно ќе заврши. Жалам што првата постапка беше неуспешна, исто така поради големата конкурентност. Имаше жалби од одредени фирми во делот на постапката, ја поништиме повторно и ќе одиме во повторно реализација на истото. Се надевам до крајот на годината ќе успееме да истераме до крај. Таков е законот за јавните набавки, мора да го почитуваме.